Јас знам што е Herbalife, ја познавам еден таму што работи со Herbalife. Што работи, продава. Да беше продажба, по точка 1 ќе се викаше директна продажба, немаше да се вика мрежен маркетинг, мултилевел маркетинг, нетворк маркетинг. Тоа го расчистивме, така. Дали имам клиенти? Имам. Дали ја некого му нудам директно нешто да купи? Никогаш, на никого. Точка број 2. Ако треба некого да го прашаш дали може нешто да направиш, ти не работиш мрежен маркетинг. Ти си вработен. Што значи пирамида? Пирамида е секој класичен систем. Знам дека ви доаѓа ова off the topic, ама ќе ме разберете. Пирамида е секој класичен систем каде што имаш, пример да речеме, хигиеничар, обезбедување, вработен на шалтер, секогаш сакам да го давам примерот со банките. После тоа иде менаџер на банка, филијала, што и да е, па директор, па друг директор, па сопственик, така. Тоа е класично вработување. Ако си во мрежен маркетинг и ти треба да прашуваш некој дали нешто може да направиш, ти си вработен, ти не си во мрежен маркетинг. Така да, ако познаваш некој што работи Herbalife, тоа не значи дека ти знаеш што е Herbalife. 99% појма нема што е Herbalife. Ако сакаш да бидеш во деловна можност кај што нема да имаш шеф, никој никогаш нема да ти каже што може, што не може. Ако сакаш да заработуваш без лимит, да патуваш, да имаш позитивно обкружување, приклучи се во мојот нов проект. Проект Доминација 100. За кого е овој проект? За луѓе на кои што им е преку глава од работа од 9 до 5. Луѓе на кои што им е преку глава да треба да прашаат некој дали нешто може. Луѓе на кои што им е преку глава да работат 40 години секој ден по 8 до 10 сати за да земат пензија која што ќе биде за 40-50% помала од платата. Проектот Доминација 100 се однесува на оние кои што живеат во Македонија. Инаку, деловната можност е отворена за луѓе во целиот свет и примам луѓе од сите земји. Конкретно овој проект Доминација 100 е за Македонија. Те очекувам. Јави ми се.